МВР го сомничи поранешниот директор на Агенцијата за катастар Славчо Трпески дека унапредил 128 службеници без соодветна законска постапка. Според Министерството, Трпески ја злоупотребил службената положба во 2016 година, а со незаконското постапување го оштетил државниот буџет за речиси 120.000 евра. СТ без да достави барање за унапредување до Организационата единица за управување со човечки ресурси, без добиено известување за обезбедени финансиски средства од Министерство за финансии, без објавен интерен оглас, без постоење на пријави за унапредување со приложени, без комисија за селекција, без записник за административна селекција и за спроведени интервјуа со најдобро рангирани кандидати, без одлуки за извршен избор, ниту пак објава на истите на веб страната на агенцијата, спротивно на неколку членови од Законот за административни службеници, на 29.7.2016 година донел 128 решенија за распоредување и определување на плата на државен службеник. Во соопштението уште се наведува и дека унапредувањата се вршеле без да се почитува начелото на еднакви услови и еднаков пристап до работното место. Еден ТВ го контактираше Трпески, но тој рече дека нема да коментира, бидејќи не слушнал за кривичната пријава. Славчо Трпески беше на чело на Агенцијата за катастар 5 години, а ова е втора кривична пријава против него по заминувањето од функцијата.